нашата кадетска екипа сега во сабота игра финалниот натпревар против екипата на УГД од Штип, каде што, ете, очекуваме да го потврдиме и минатогодишниот успех, каде што исто бевме кадетски шампиони на Македонија. И да покажеме еден континуитет каде што нашите девојки ќе ја покажат и ќе ја представат нашата работа, едногодишна, двогодишна, макотрпна работа, да ја конесеме со наша победа, да кажеме, во сабота, каде што нашите девојки се апсолутни фаворити. И се надевам дека со полна сала, со помош од нашите верни навивачи, каде што цела година покажавме дека сме најмногобројни и најгласни. Ете, ја припремивме нашата форма баш за овој период, каде што нашата примарна цел е да се освојуваат младите категории, да бидеме шампиони во младите категории, затоа што нашата, да кажеме, политика која водиме во клубот е да ствариме млади играчи и да правиме успеси со младите екипи. Нашата екипа е спремна и се надевам дека во сабота ќе го даде свој максимум и ќе немаме проблеми да бидеме шампиони на Република Македонија во кадетска конкуренција. Финал се игра во 19 часот во Средното општинско училиште Димитар Влахов и ето ја користам приликата да ги повикам сите струмичани да дојдат и бидат присутни на нашиот натпревар. Екипата на Наковски волеј изминатиот период играше полуфинални натпревари во двете категории, во кадетска и во пионерска конкуренција. Кадетска конкуренција поминавме во финалето. Во сабота не очекува натпревар против екипата на УГД Штип, а пионерска конкуренција треба да играме реванш натпревар против екипата на Љуботен во Тетово. Првиот натпревар се играше овде во нашата сала во Димитар Влахов, го добивме со 3:0. Значи, за да поминеме во финалето, таму ни е потребен да освоиме само еден сет. Другиот викенд би требало да се игра финалниот натпревар и во пионерска конкуренција. Значи, по завршувањето на овие натпревари, ние сме домаќини, односно овде ќе биде собирот на кадетските репрезентативки. Се надеваме дека ќе направиме еден добар припремен период и подготвени ќе одиме на Балканијадата, што ќе се одржи од 5 до 9 јули.